Распишаниот оглас кој што е објавен со одлука во Службен весник 279/20 предвидува четири услови кои што кандидатите треба да ги исполнуваат за да може да бидат избрани како членови на Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Тоа е да е државјанин на Република Македонија, да има стекнато 240 кредити или 7.1 степен на образование, да има минимум 7 години работно искуство од областа на човековите права, од кои 5 години во областа на еднаквост и недискриминација. Понатаму, во моментот на избор со правосилна судска пресуда да не му е изречена казна затвор од над 6 месеци или забрана за вршење на професија, дејност или должност и да не е носител на функција во политичка партија. Пред да преминеме на интервјуа, мислам дека би требало да имам административна проверка на кандидатите, бидејќи доколку одреден кандидат не ги исполнува дадените услови, тогаш е беспредметно да одиме на интервју и да поставуваме прашања, ако од сам старт знаеме дека тој кандидат воопшто и не ги исполнува самите услови. И како членови на комисијата, мислам дека треба да имам исто така увид во доставената документација, за да видиме дали одреден член ги исполнува или не условите. Благодарам.